Благодарам, претседателе. Драга колешке Лидија, прилично убава реплика, поетска, лирична, фина. Само јас имам еден предлог. Се ова вие сега тука мене што ми го кажавте и изреплициравте, да одиме во вашата гимназија од каде што вие потекнувате. Еве сега добив сознание, синдикатот во гимназија Гоце Делчев Куманово донесе едногласна одлука да продолжи штрајкот. И сега се ова вие вака што ми го избеседивте, ќе отидеме во вашата гимназија и ќе им го кажете тоа на вашите колеги, ако они се сложат дека ќе бидат задоволни од вашата реплика и од вашите розеви наочари за прекрасната ваша влада и прекрасните одлуки кои што вие ги носите, еве, јас ќе се повлечам. И ќе речам: браво! Браво, бе, Лиде, браво, Јована, па вие многу мислите на народот. За хибридниот режим не кажавте нешто. Согласно најпоследниот извештај на Freedom House, вели, Македонија останува хибриден режим. За работничките права, согласно извештајот на Европската комисија, не кажавте ништо. За списоците на ментори од Мила Царовска не кажавте ништо. За незнаење кажавте, рековте, зборевте нешто за незнаење. Не ме чуди. Доаѓате од партија во која што премиер досегашен и сегашен во сенка е човек кој што се радува дека во петок имал 3 часа. И вели: „Па што ми фали мене, што јас имав 3 часа во петок и во среда, па еве премиер станав.“ Е, таков ве водеше и сѐ уште ве води. И тука нема ама никаква дилема по однос на вашите размислувања за развојот и квалитетот на образованието. Е, околу црните листи не кажавте дека ваш коалиционен партнер е на црна листа на Стејт Департментот. Не е тргнат таму, не знам колку години, ама тоа ви одговара у моментот, нели, зашо е еден пратеник плус. Имаме уште многу што да си кажеме, ама мислам да се задржиме најпрво на ова, да одиме во Куманово сега. Еве, нема потреба повеќе да се реплицираме, оти тука, знаете, безбедна зона е. Тука можете да кажете било што, дали ќе ве слушнат, дали нема да ве слушнат тие што протестираат, не се знае. Ама да отидеме кај вашите колеги во Куманово и кажете им го ова што мене ми го кажавте. И они ќе речат: „Браво, Лиде, супер, браво, не ни требаат повеќе од 12%. Браво, топ, топ сте.“ Ајде, еве предлог мој, јас и ти сега да запалиме колата и да одиме во гимназија кај тебе. Фала.